Poštovani gledači, makedonskata ekonomska i predsefinanska situacija je prilično delikatna, do toliko poveke što, kako što zabrežujete, stana navika site na državni jasli na budžetot. Budžetot ima svoj deficit prilično golem. Имаме и се разбира дефицит во надворешна трговската размена и се до тоа зборува дека сме во една прилично деликатна финансиска ситуација. Во меѓувреме, двоецот Бесими Бежовска, гувернерката и министерот за финансии беа во седиштето на Меѓународниот монетарен фонд во рамките на средбите на ИСО Светска банка и разговараа за иницијативата на Македонија, за предлогот на Македонија наместо евроврзница да се најдат решенија и извори за нови дополнителни задолжувања преку аранжман со ММФ. Професор Трајко Славевски е гостин во утрински брифинг. Професор, да почнеме со некаква систематичност. Што значи аранжман со ММФ и дали тие пари кои се движат некаде меѓу 550 до 600 милиона и така натаму, за разлика од домашните извори на информирање кои вела дека ќе се задолжиме и преку 900 милиони евра. И дали е тоа компензација и стравот од високата камата за евроврзницата? Вака, добар ден и поздрав од вашите гледачи. Има недостиг на информации во нашата јавност, дури не се споделува она што може да се најде на официјалната веб страница на Меѓународен монетарен фонд, а тоа е објавено на 20 април, значи пред точно една недела, дека Република Македонија претходно се има обратено пред Меѓународен монетарен фонд за аранжман од новата линија воведена 2021 година, која што се нарекува линија за предпазливост и ликвидност. На 15 април, значи на 15 април се има состанато неформално меѓународниот бордот на Меѓународен монетарен фонд, има дадено зелено светло да започнат подготовките за ова барање на македонската влада официјално, со тоа што е одлучено да се прати мисија која што е веќе најавена. Тоа го знаеме. Да, средината на мај доаѓа мисија. За мисијата малце подосна. На Меѓународен монетарен фонд да нели, испита овој усогласеността на политиките со она што се намерава со дадениот аранжман. Понатаму ние знаеме дека барањето е за 2-годишен аранжман. Тоа е максималниот износ на овој аранжман. Сега да кажам дека ова се нови инструменти. Меѓународен монетарен фонд, речиси да не се разликува, тоа е како друга институција од она што беше предходно, ако велам предходно за време на предходната криза, финансиската криза 2007-2009 година и глобалната рецесија. Мислам, научија од однесувањето за време на таа криза, кога беа повторно или многу шкрти, многу малку издашни, сега се многу попопустливи и многу пофлексибилни. Значи тоа го знаеме и не знаме во уште вашке повторам зашто вчера запрашан новинарите премиерот Ковачевски не ја сподели ова да речем ова информација затоа што претпоставувам дека како премиер во владата на Република Македонија тој го има подпишано тоа барање за овој аранжман. Е сега она што не го знаеме на колкавав износ, нели, на колкавав износ ќе се оди, дали ќе се оди на максималниот износ, а максималниот износ би бил со Меѓународен монетарен фонд, по моето читање на работите и објаснување на аранжманот повторно од веб страната на ММФ, е околу 500 милиони долари, нешто над 500 милиони. Да, тие, мислам, долари, затоа што јас го пресметав. Внимајте, парична единица на ММФ е, и Светска банка е, така речените, специјални права на влечење. И тоа зависи од квотата. Ние, нашата квота изнесува некаде околу 140 милиони специјални права на влечење, а тоа во долари изразено нешто е над 100 милиони. Сега, значи, не знаеме дали ќе се оди на максималниот износ. Вака, јас оставаме на задршка. Сепак, овој аранжман, владата на Република Македонија да бара да го склучи, за да може
која ќе настапи, ако не се откажала целосно, од приватните финансиски пазари, односно од евровзница, да им влее по голема сигурност на одобрителите и кредибилитет за политиките, затоа што, како што е сега состојбата, мислам, како што е сега состојбата, од една страна на светските финансиски пазари растот на каматните стапки или приносите на обврзниците од една страна и нарушеността, може да се каже на некој начин, во макроекономските политики, економската состојба, ранливоста во Република Македонија, од енергетската криза, последиците од нели војниот судир во Украина, понатаму од некои мерки од владата, она што вие кажавте, нели разни субвенции, притисоци за пораст на плати и слично, сето тоа го нарушува кредибилитетот на нашите политики. И сега ќе биде интересно што ќе заклучим МММ, односно со какви препораки ќе излезе пред нивниот борд, а бордот во истото соопштение што го спомнав, кажува дека во наредните неколку месеци и официјално ќе го разгледа ова барање на македонската влада. Значи ништо нема да се случи, да речам, овој брзо. Дали ќе препорача нешто подсврсто околу водењето на политиките во земјата, затоа што, со ова ќе завршам, овој аранжман им следува на земји, тоа беше и комуницирано со нашата јавност, кои што имаат историја, имаат рекорд, што би се рекло, на здрави макроекономски политики во минатото, но во моментот која се обраќа до МММ имаат известни ранливости во една или повеќе од овие четири области. Дали е тоа платно-билансната состојба, фискалната политика, монетарната политика и банкарскиот сектор. Здравостта на банкарскиот сектор. Работа која... Ние сега имаме мисија на МММ во Македонија, но со доделувањето на... Како мислите мисија да имаме? Постои делегација на... Не, немаме. МММ во Република Македонија канцеларијата пред повеќе години... А ја затвори? Ја затвори, ја пресели. Ја има, внимавајте, ние 2007 година го затворивме, заврши, истече... Тоа значи дека МММ се враќа сега во Скопје? Тоа, вака, значи, да објаснам, 2007 година, последниот стендбај аранжман, и тогаш, нели, завршивме со тие цврсти, тврди аранжмани кои што ги знае јавноста не помногу добро, нели? И МММ остана уште неколку години со канцеларијата во Македонија, затоа што според нивната политика со земја кои што немаат формален аранжман, нели, немаат потреба според нив од канцеларија, односно од постојано присуство. Така што МММ е покриван од, мислам, од седиштето во Виена овдека и оние мисии кои што доаѓа за оценка, нели, на политиките на Македонија според статут на МММ, знаете, секоја година се вршат консултации со земјата според членот 4 од статут на МММ. И сега само уште ова. Само уште ова зашто прашавте. Дали се враќа ова е аранжман, нели? Ова аранжман, доколку е над една година, кажавме како е две години, ќе има 4 прегледи, односно 4 пати мисии на МММ ќе го оценуваат. И тоа може да значи дека со една нога, да не речем со двете нозе, МММ се враќа во Република Македонија. Такви наслови имаше во некој од медиумите, прочита вчера. Добро, сега не случајно, ја имав асоциацијата со 2007 и со цврстата политика на МММ. И тоа ми е сега прашањето. Дали враќањето на овој аранжман со МММ, од една страна поевтина каматна стапка, нели, пониска каматна стапка, а краток рок на отплата, и второ, овие 4 условни, да речам, анализи што треба да ги прават, платни биланси и така натаму, дури и, да речам, условно и скенирање на финансиот сектор, за кој Бесими и Бешовска вела дека е стабилен и така натаму, тоа значи дека може да има индиции дека ќе го тресат условно и банкарскиот систем и стабилноста на финансирањето. Дали тоа значи дека ние ќе бидеме подложни на поригорозни мерки и
sugredovanja od MMF-a? По ригорозни мерки најверојатно од на полето на планот на фискалната политика. Добре. За среќа, велам за среќа и ќе дозволите да речем 30 на секунди, банкарскиот сектор добро ги издржа овие две години од ковид пандемијата, ево сега овие услови нели на кризата, што не значи дека во иднина да речем притисоците не можат да се јават и кај банкарскиот сектор. Значи не е проблем. Не е проблем да не бидеме разбрани погрешно, дури и јас не кријам дека во изјави за медиуми и нели имаше неколку ситуаш на социјално-економски совет на владата, укажував дека на почетокот на пандемијата во март-април 2020 година дека треба да се помогне на граѓаните кога се затвараа сектори и на бизнисите, посебно малите, и ако тоа се одрази на банкарскиот сектор, затоа што знаеме дека имаше мораториум на платите, дека треба да се помагаат со државни средства банките, како што правеле голем број на земји во светот во такви околности. За среќа, викам, до тоа не дојде и да нема забуна, банкарскиот сектор се уште добро се држи. Во областта на фискалната политика, од аспект на трошењата, во владата покажува и барем на хартија или во јавност известна самодисциплина, слушаме дека е донесена одлука сите буџетски корисници да ги скратат за 10% пред престојниот ребаланс средствата, буџетите со кои што располагаат, тоа на барат натрешни резерви, а ќе има и прераспоред за оние средства кои што не се искористени. За жал, нели, тоа јавноста добро го знае во вакви околности, ситуации, затоа што се уште, мислам, вака сме во првата половина од годината, реализацијата на капиталните инвестиции е многу слаба и тие ќе бидат повторно на жртва за кратењето необходно на средства. Но, како што гледаме, мислам, на барањата за повисоки плати во јавноста, предизвикани, тоа веќе е општ заклучок од агресивниот пораст на минималната плата, значат дополнителни притисоци на фискалната политика и најверојатно тука ќе биде фокусот на интересот на сега мисијата на Меѓународен монетарен фонд. Од аспект на она друга област за монетарната политика, не можам нели да судам, знаете секогаш како се вели монетарната политика, колку што е наука е повеќе уметност, да знаете кога да реагирате. Ево, првата реакција ние ја видовме од страна на овој централната банка. Дали Меѓународен монетарен фонд ќе оцени или ќе препорача на тамошно затегнување на монетарната политика или затегнување на монетарната политика, тоа не можам моментов да тврдам. Кога се работи за монетарен фонд, ние се соочувавме во еден период у изминатите 20 години. Од Стојан Андров кој заговараше валутен борд, до Хари Костов кој исто така со едно депеше, да речам, условно банкарско, исто така го заговараше, веројатно од позицијата дека премногу трошиме и премногу ризично се задолжуваме. Но прашањето ми е, без оглед дали ќе има валутен борд или не, прашањето е сепак ќе има скенирање и внимателно проследување на мерките и влијание врз мерките што владата ќе ги преземе. Не, видите, тоа, како кажам, тоа се гледа со голо око, што би се рекло, кога изгубивме контрола на средствата буџетски што беа потребни за поддршка на и на граѓаните, и на економијата заради енергетската криза. Драматичниот пораст на цените на енергенците, нели, кој што го искусивме крајот на минатата и почетокот на оваа година, тоа од една страна, и сите други нели, вака издатоци што се поврзани со заштитата на стандардот на граѓаните, значат дека има значителни притисоци на буџетот и тоа се гледа, нели? Некаде, јас го немам последен податок, но најверојатно со крајот на април ќе биде искористен, можеби ќе биде надминат 40% од предвиденот буџетски дефицит за цела 2022 година. Ќе видиме со ребалансот како ќе се случува тоа е собе. Сега прашањето е ако скоро го склучиме аранжманот со ММФ без оглед на сите можни дубиози и поволности, вие рековте дека тоа би можел да биде визит карта за евроврзницата. Дали тоа значи дека ненастапувањето на комерцијалните пазари, на банкарскиот пазар за евроврзница, значи дека баш и кредибилитетот не ни е сериозно и бонитетот сериозно добар, за да можеме да се избориме за релативно
по поволни камати, без оглед што Фед ги изголеми каматите дека се зголемуваат. Ке избегаме од евро врзници или ке бараме некои други ресурси? Тоа во моментов, ево, јас да речем како индивидуал немам пристап до Bloomberg терминалите каде што може на дневна основа или од час во час да се следи колку е цената на нашиот веќе емитиран долг на претходните обврзници, како котираат на светските пазари, а од она што го имам слушнато, овој принос е некаде блиску 5, нели, ако не надминува 5%. И тоа е еден од реперите колку можеме да постигнеме. Ние не можеме пониска каматна стапка од она што се тргува на секундарниот пазар да постигнеме. Значи, но се ме тера да мислам дека, она вие добро забележавте, краткиот рок, максимум 2 години, ако вие обезбедите од ММФ средства, нели, рамковна, да речем, тој рамковен овој заем од 500 милиони евра или долари, а треба да ги вратите за многу краток временски период, мора да размислувате за комбинација на тоа задолжување со задолжување на подолг рок, да речеме најмалку на 5 години, а таквото задолжување е единствено преку Европа. Словенски има тука една друга димензија. А не е прошењето само што е краток рокот на аранжманот со ММФ. Меѓутоа, влечењето е исто така проследено, не е како со евроврзници, одеднаш можеш да ги пролечеш. Кај ММФ може да биде тоа еднаш, но ако биде пролонгирано, ММФ има и така начин револвинг камати кои дополнително... Дозволете да објаснам, ако се 500 милиони, правилото е дека во првата година 250, половината можете да ги искористите, значи, тоа е поврзано пак со квотата, нели? Но сега ја дефиниравме на некој начин сумата која што би била максимална. Првата година можете 250, но со доколку ви се необходни повеќе од тие што ви ги одобриле, што се чуваат за втората година, половината, можете со посебно барање, посебна одлука на бордот на ММФ да префрлите, значи да ги искористите уште во овој уште во првата година. Е сега, од аспект на трошокот, нели, од аспект на трошокот, се разбира има она што се рекува една провизија за тоа што ви се обезбедени средства, на англиски тоа ќе кажам commitment fee, и треба да кажеме за нашата јавност, мислам податокот е јавен, може да се провери на страната на Меѓународен монетарен фонд, не е каматната стапка 1%, нели, односно да, 1%, туку каматната стапка зависи и се менува, односно се зголемува со зголемување на износот кој што ви е ставен на располагање. Ево, во нашиот случај, ако искористениот износ надмине 185 милиони овој долари, под препоставка, нели, како што рековме, 500% од квотата, во тој случај се додава уште 100 базични поени, тоа е 1%. Значи, за 1% се зголемува и може ова каматна стапка на средствата од ММФ со овој аранжман многу лесно да надмине 3%, што се разбира, овој не е или е многу повеќе од 1%, во услови кога земјата, како што знаеме, во моментов, секоја година во буџетот се одвоени 170 милиони евра за сервисирање на долгот домашен и надворешен за камати, а тоа е повеќе од средствата, нели, тоа е повеќе од 1% од бруто домашниот производ. Добро. Сега прашањето е што има уште една разлика. Со евроврзницата ние располагаме во однос на трошењето. Така. Со аранжманот со ММФ ќе бидеме веројатно урамени во рамките на приоритетите што мораме да ги имаме. И нема некоја комоција кај евроврзниците и кај кредитни аранжмани можеме да одиме со многу по-флексибилен однос во прошлите. Сигурно. Значи, ако е 2 годишни, таков би бил аранжманот, затоа што така се бара, ќе има 4 прегледи. Значи, на секои 6 месеци, мисија на Меѓународен монетарен фонд доаѓа во земјата и врши оценка како се спроведуваат, односно, дали се движиме во рамката на политиките за да ги задоволиме условите
Propišeni su tu aranžman. Da povtoram, daleko, daleko se po lesni, po fleksibilni od ona što beja stand-by aranžmanite, ko što ga pomnim je neli od minatoto. Но ке има определени критериуми. Ке има определени критериуми, дури, сега во најлош случај, тоа е прокламација во објаснувањето за овој вид на кредитна линија, значи за предпазливост и ликвидност, дури може да се прогласи аранжманот дека политиките не се спроведуваат и да прекине аранжманот со неискористени средства, како што, да речеме, ние сме имали во минатото со стендбај аранжманите, имавме години, да речеме кризни години и слично, каде што се тие го нарекуваат офтрек, нели како да излета од чините возот и прекинува самиот по себе аранжманот. Ова значи дека овој ќе има извесен да речам мониторинг и сега можеби овој вака да не прозвучи цинично, но ево еден аргумент на властите кој што се користел во минатото на оние барања од разни групи во општеството да се каже дека треба да бидат умерени во барањата. Дали за субвенции, дали за повисоки плати и така натаму, затоа што тоа не го дозволува ММФ. Вие како финансист би преферирали во овој аранжман, во овој дуализам, да речем условно, аранжман со ММФ или евробрзница? И каква би била комбинацијата? Сега прашањето, вие велите, се качуваат каматите, но ние знаеме дека се задолжувавме и со 7, 8, па и 10 насто на европските пазари, финански. Видите, сега тоа е пак илузија. Задолжување со 7-9% во период кога каматите надворни, или посебно на нашиот оној долг, на секундарен пазар, што реков, се исто толку 9%, веројатно алудирате на 2009 година. 2009 година во март месец, тогашниот гувернер, господинот Гошев, ја зголеми каматната стапка на Народна банка, која што е сега 1,5, беше 1,25, ја зголеми на 9%. И сега, како можете вие да добиете поевтини пари надвор, кога дома каматната стапка е 9%. Може само да биде 9%, може да биде само на тоа. Значи, зависи од условите. И сега, вашето прашање, јас мислам дека е добар пристапот со Меѓународен монетарен фонд. Конечно, ево, и како граѓанин и представник на опозицијска партија, би сакал да видам известна контрола од надвор, затоа што се покажува дека ние дојдовме до работ на она што се нарекува до нарушување или губење на макроекономската стабилност која тешко сме постигнале кон средината на 90-тите години. Затоа што, гледате, имаме висока инфлација, така, понатаму разни кризни ситуации, а состојбата во општеството, во економијата е таква што, како да кажам, нема резултати. Кога ќе слушнете вчера од господинот Ковачевски, премиерот, дека историски, нели историски, овој историско постигнување било зголемувањето на минималната плата на 18.000 денари, тоа е едно од двете, нели, негови постигнувања или постигнување на владата, а се противат на усогласување на сите останати плати во државата. Во тој случај постои причина за загриженост и можеби е добро што ќе има малку туторство од надвор. Добро. Уште малку околу загриженоста и трошењето. Ние се доведовме во ситуација, условно кажам, на своевидна распашаност. Кој како ќе стигне, кому како ќе му текне, без оглед колку е тоа објективно, уценувачки и така натаму, од субвенции до зголемување. Ние имаме една серија на прилично отворена изложеност кон целни групи после, како да кажем, после зголемувањето на минималната плата од 18.000 денари. Бевте познат критичар дури до таа степен што и вашиот ВМРО ДПМН ве критикуваше кој излеговте во ова студио пред во февруар, мислам, кој рековте дека е тоа ќе предизвика лавина. И сега се покажува дека има симптоми кои зборува дека тие вентили не може да се запрат. Сега прашањето е, ние ќе се задолжуваме за да ги решаваме есенцијалните домашни трошења или ќе мора да се соочиме со прилично ригидни заштеди и рестрикции?
Ова, чому се што кажавте на почетокот, нели, на формулирањето на вашето прашање за состојбата во општеството, барањата на разни општествени групи, не сте тие виновни. А тоа е исто како родител, нели, и ви имате син, и јас имам син, нели, сме поминале овој ни сите фази на нивниот развој во млади и одговорни личности. Ако вие се расфрлате со пари, нели, додека се тинејџери и така натаму адолесценти, барањата ќе бидат уште повисоки, секогаш ќе бидат повисоки. Родителот мора малку да води сметка, а родителот овдека владата, државата беше таа, сега и во изминатиот период, што го започна тој незапирлив синџир, нели, кога одите со еден гол популизам, нели, на расфрлање пари заради купување гласови и милоста на гласачкото тело на секаде, нели, тоа е како со свој камен да се мавате по собствената глава и сега мора да ги трпите последиците. Она со минималната плата, имајте, не треба човек да биде експерт, не треба да биде многу паметен, треба да има, да речам, меѓу 50 и 60 години, да видел нешто од минатото и да може да предвиди што ќе се случи. Јас пред 3 години го кажав тоа, нели, дека, и со апел да не се игра, нели, со односите минимална плата, просечна плата, средна плата и така натаму, и така натаму, затоа што ќе дојде до ова кое што сите сега го забележуваат. Знаете, вака јас кажав дека овој никој не е против зголемување, нели, на платите, дури јавно поддржувам ова што се барање на просветните работници, затоа што просветните работници, да го напишав во една неодамна колумна што го објави овој медиум близок до телевизијата, дека тие штрекуваат просветни работници за својот статус, за загрозеното достоинство, не за повисоки плати. Тие биле задоволни со двојно пониска плата пред 10 години, така, во номинален износ. Треба се запрашаме дали номиналните износи се она што треба да го бркаме, чабе ви се зголемување на платите кога цените растат со повисоко темпо, вие губите овој реална вредност. Не, кај наставниците има една друга димензија, а тоа е асоцијалниот пристап кон наставниците. Од една страна, наше убедување дека образованието е примарна цел за иновации, за способност, за човечките ресурси. Од друга страна, ги девалвираме звањето и во однос на луѓето кои се во наставни, кои предаваат, а и сега во однос на платите. А доколку ова, во наредни неколку дена, ова тензија не се разреши, гледаме закани со, нели, кривични пријави до директорите, закани кон наставниците и слично, ќе биде многу подалеку од таа цел, нели, образованието да биде движечка сила за формирање човечкиот капитал во Македонија. Професор Трајко Славевски, гостин во утрински брифинг. 92 година бевте еден од авторите на антиинфлационната тогаш програма, иако инфлацијата после не задеси 95-та и тоа во една прилично спирална форма. Веќе се движиме околу 10-ка. Не се исклучува со оглед на буџетските дефиците и така натаму дека таа инфлација ќе продолжи и натаму. Сега има две тези. Едната е трошење по секоја цена, што повеќе. Другата е затварање на вентилите и на кредитно-монетарната политика и на паричните маси. Прво, добро што подсетивте. Вчера беше 30 години од, нели, монетарното самостојување на Република Македонија. Ми е многу жал што институциите, посебно Народна банка, не е овозможи, барем од некој на вчерашниот ден, да се зборува за тој историски чин, за тој историски настан. Видете, неколку месеци пред тоа, ние на 8 септември предходната година, 91 година, имавме референдум, па донесовме устав и слично, ама уставот го менувавме. Денарот обстоја. Значи, денарот кој што е воведен на вчерашна дата, на Великден, пред 30 години точно, ги врши сите функции што ги вршише од самото уведување. Инако, инфлацијата, подсетам, во април 92 година, кога воведовме денарот, беше 86% на месечно ниво.
тоа беше хиперинфлација, тоа беше лудило кое што никогаш не би сакале да се повтори. А инфлацијата во Република Македонија е загрижувачка. И сега внимајте, јас не согласувам со оние аналитичари експерти кои што тврдат дека се е тоа резултат на увезени фактори. Има делумно, но може да се пресмета. Ако се исклучат од онаа кошничка, нели, која што се следи или промените на цените се следат, цените на енергенците и на храната, останува она што е домашна, што е домашна инфлација. А внимајте, овој цените на услугите и во формалната, да не зборуваме и во услугите или кои што користат граѓаните за разни поправки по домовите, градежни работи и така натаму. Тоа е отидено не 10%, 50-100% има зголемување во последниве неколку години, а тоа не е резултат само на увезени овие фактори, туку е резултат на политиките на оваа влада, кој што ево сега овој не би можеле да овој да наблегуваме во елаборација. Да бидам груб, нас работничкиот час, мајсторскиот час ни стигна речиси до 20 евра час. И јас го прашувам луѓето што доаѓаат да ми поправаат чешми и сите други работи. 20 евра во Германија нема саатни на се уште. Како да сме во Германија, со оглед на факторот какви ни се платите загрижувачки. Но тоа е веќе веројатно недостиг на конкуренција дома, нема мајстори, нема квалитетни мајстори и така натаму. Професор Славевски, прашањето што сега би било, а се врза околу најниските плати. Ние го доживуваме бумеранки ефектот. Сите бара. Тоа уште еднаш ви го повторувам, затоа што никој не го изустува прашањето како и кој ќе штеди, како ќе штеди државата. Оти сега имаме денеска наставници, веќе има закани од полиција, од армија. Никој не зборува дека нам ни треба, особено е 10% за кој зборуваме, што според мене е прилично повеќе пропагандистички од колку што е реален, никој не зборува за штедење. И се сведе на штедењето, нема коли, а нема патување, што е добро вака од аспект на смирување на страстите, но не е важната компонента на штедењето. Па, видите, овој никој не, а тоа пред се однесува на партиите на власт или на владата, бегаат од непопуларни мерки. И тоа е, како да кажам, тоа се враќа, за кратко време се враќа. Штедење е необходно на многу домени, посебно во областта на енергијата и така натаму. Внимајте сега, сите западноевропски земји во моментов зборуваат за тоа како ќе ја преземат идната зима. А ние се радуваме што грејната сезона помина, сега во ред, так. За идната зима, британците кажа, британските власти им кажа на граѓаните ќе биде брутално. Со овие зборови, брутално ќе биде за британските Русија го затвара вентилот, така, за Полска и за Бугарија гаса. Ние сме како општество, како држава, како влада, како најодговорна, помалку одговорни од еден просечен домакин во Република Македонија. Домакините кои се грејат на дрва, ги има многу, во моментов размислуваат, бараат каде да набават дрва за една грејна сезона. Имаме ли ние договори за набавка на електрична енергија во текот на зимата? Имаме ли договори за природен газ и други видови на гориво? Немаме. Сакам да кажам, треба тука да се свести. Инаку за онаа теза што рековте, некој слушнав, нели, има такви економисти кои што мислат дека со натамошно растурање и сврлање пари ќе постигнеме некои ефекти, заборава дека нашата економија е увозно зависна и се ќе се одрази на трговскиот и на платниот биланс, а тоа мора да се надоместува со дополнително задолжување, а задолжувањата имаат граница, крајен лимит. Гледате, полека стигнувате до точка каде што ви се намалуваат прозорците, односно се затвараат прозорците за нови задолжувања. До 1 мај мислам дека се мерките за замрзнување на цените на прехранбените артикли. Светски економисти и институции велат дека после гасот стампедото не очекува со порастот на храната. Прво,
Има ли потреба и натаму да ги замрзнуваме цените? Не, цените мислам дека не се замрзате, маржите се. Маржите се замрзате. Дури некои марже се на нула. Не, видите, се покажа, ево, нека се направи анализа на изминатите неколку месеци, каде што имавме промени во режимот. Замрзнување, па, нели, одмрзнување, да, замрзнување на маржите, нула маржи во моментов бива на масло за јадење, на леп, тип 500, брашно и така натаму, и така, јајца и слично. Така што овој не вродуваат во со плот тие замрзнувања, единствено мерки кои што ќе ги поддржат, тоа е сосема легитимно, најранливите категории, речеме мене, претпоставам и вас, не ми треба замрзната цена на лебот кога во домакинството многу малку леб користиме, можеме да го платиме по која и цена да е така, но многу им значи, како што мене ми значило на моето семејство пред 30-40 години, кога сме растеле, кога по 4 векни леп се купувале дома, а сега една векна леп нели трае цела недела, на тие домакинства треба да им се помогне со други мерки, не со замрзнување на цените. Имаше филм «Лепи чоколадо». Поштувани гледачи, тоа беше професор Трајко Славевски.